да се биде или не е прашањето. Со нас гости во студиото се Дејан Пројковски, режисер, и Дејан Лилич, актер. Да се биде или да се биде, вие така ја изведовте таа позната и скоро најцитирана реплика, да се биде или не. Зошто го направивте тоа? Па да се биде или да се биде е како единствен одговор на херојот денес. Всушност, создавајќи го концептот за Хамлет, сметавме дека денес во 21. век многу е поважно како да се биде денес, кога дури и крвта на Хамлет може би нема висока цена на црните берзи. Така што хамлетовската дилема на ликот Хамлет останува да се биде или не, но дилемата или единствениот одговор на херојот денес е да се биде или да се биде, при тоа барајќи го, како што тоа и самиот Дејан Лилич го кажува, барајќи го тој Хамлет во секој од нас. Добро, според Мајер Холцева, секој треба да има една опорна точка од која ќе тргна. Од која битка вие тргнавте за да извојувате до една ваква представа? Па, знаете како Хамлет секогаш кога се работи, првата би рекол главна тема е борбата на индивидуата и општеството, системот. Сметам дека тоа беше нашата појдовна точка, преиспитување на сите морални, општествени норми и вредности преку Хамлет, преку поединецот кој што се спротивставува на системот, или би рекол на сите оние работи во играта општество и систем кои што сите останати ги договориле дека така треба да бидат. Така што одговоривме некако да Хамлет да биде еден крик на индивидуата која што нема да прифати од почеток само да филозофира и да е свесен дека да се биде или не е во секој случај само единственото можно решение, туку еден Хамлет кој што ќе действува низ светот и ќе го изоди патот кој што треба да го изоди, ќе го носи тој товар, така што тоа беа нашите размислувања да се направи еден Хамлет кој што би рекол ќе се обиде да ја слуша тишината, бидејќи најголемите работи се кажуваат и се токму во тишината, односно еден Хамлет кој што ќе не поведе низ патување длабоко низ неговата душа, низ неговото срце, бидејќи токму таму ќе ги најдеме сите вистински одговори, бидејќи слично како на епот за Гилгамеш кога тргнува да ја најде бесмртност и одговорите на сите најголеми прашања, стигнува токму до одговорот дека најтешко е да се патува ни своето срце, ни своите мисли, и дека треба голема подготовка и дека најчесто луѓето го поминуваат животот без да научат како да патуваат во собствената душа, бидејќи токму таму седат одговорите на сите вистински прашања. Инаку самиот Хамлет мислам дека ги обединува сите големи теми кои што се теми воопшто на уметноста од постоењето на човекот до денес: љубовта, смртта, бесмртноста, борбата за власт, желбата за власт, нели, желбата за бесмртност, така што се обидовме некако нашиот Хамлет да не поведе на едно внатрешно патување. Секој си го прави Хамлет на свој начин во текот на историјата. Го имаме, например, Питер Брук, кој прави еден вид на револуција во Хамлетовото да се биде или не. Односно, тој го поставува моментот дали да се прифати онаа традиција, да се бориме за таа традиција што веќе била, или да го прифатиме новото време што доаѓа. Нели, ако имаме таткото, дали да ја одбрани честа на таткото, кој бил лош тиранин, или пак да го прифати чичкото како владетел, како кај вас тоа испадне? Па, знаете како секоја генерација што доаѓа во театарот е генерација која што се бори против традициите. За авангардата велат дека најстрашното е во оној момент кога авангардата станува класика. Но тоа е вечен круг. И сметам дека сите ние се обидуваме да се спротиставиме на собствените традиции, на собствените затвори, нели? Но ја знаете и познатата Сократова од која страна е затворот, така што може би нашиот Хамлет токму со тоа се
се запрашува. Инаку, оно што е многу важно, од Питер Брук, па ако сакаме да се вратиме од почетоците некаде за првиот сериозен концепт за Хамлет, за Гордон Крейг, најважното е Хамлет да биде денешен, современ и да го дише времето со неговите современици, односно со нас. Така што тоа беше најважно за нас, да направиме еден Хамлет кој што ќе биде Хамлет на 21-виот век. И токму тоа е она што англичаните го примија со воодушевување. Многу е важно како да се извлече Хамлет и било кој друг класик од фиоката, од нафталините и да се ослободи да го диши времето денес. Не е современоста во Хамлет ако тој носи фармерки или ако има Facebook профил. Современоста е во актуелноста на прашањата. Така што сметам дека секоја нова генерација што ќе доаѓа да го поставува Хамлет, едноставно треба тие прашања само да ги фокусира и да ги одговори преку себе. Но многу поважно е Хамлет да ги поставува вистински прашањата, одговорите секој од публиката ќе ги одговора сам за себе. Така што јас мислам дека секој од нашата Хамлет излегува со посебна емоција, со посебен заклучок од она што е денес Хамлет и кои се неговите дилеми и што и против што денес Хамлет треба да се бори. Така што сметам дека она што беше најважно за нас е вистински да се постава прашање. Во една од тие англиски критики токму беше напишано дека ова е една балканска верзија, така по-хардкор од колку што тие се навикнате. Што мислите вие за тоа? По мене многу ме радува што нашиот Хамлет е Хамлет со идентитет. Се гледа традицијата, менталитетот, културниот идентитет од земјата од каде што доаѓаме. И тоа беше многу важно за ова што претходно го зборував, како да се направи наш Хамлет. Ако ние сме направили еден Хамлет во кој што тие го препознаваат балканскиот менталитет, тогаш сметам дека сме постигнале целта од една страна, од друга страна пак сме направили еден балкански Хамлет кој што во себе и го носи современиот театарски јазик. Тоа е многу важно за тој да може да комуницира и со таа англиска публика. Но она што пак го обединува нашиот Хамлет со нив како театарска средина, се коментираше многу почетокот на представата, голите војници или оние што најмногу веруваат во идеалите на државата, а најмалку добиваат од тие идеали, нели тие, би рекол, едни политички пораки кои што ги носи нашиот Хамлет. Бесмислената борба за власта, за тронот, нели, на крајот со контейнерите каде што завршуваат лешевите на сите актери или на сите ликови од Хамлет заедно и со Хамлет, односно нели крајот и новиот круг кој што повторно некоја друга генерација ќе го заврти, но многу ме прави задоволен што им се допадна точно нели балканскиот Хамлет. Меѓутоа, она што пак посебно не радува е што балканскиот Хамлет се кажува во една позитивна смисла, нели, на посебно за актерската енергија, бидејќи самата директорка таму на пресконференцијата изјави дека смета дека суштината на актерската игра, на вистинската актерска игра е во источноевропскиот театар на кој што за среќа ние припаѓаме.